Според интерни информации до кои дојдоа германските медиуми, Мерцедес ќе ја укине EQ ознаката за своите електрични автомобили. Причината е едноставна. Производителот тежнее кон одлуката сите негови возила да бидат електрични, со што нивното издвојување како субмарка би станало излишно. Дополнителен фактор е и конфузноста во означувањето што ќе настане со зголемувањето на понудата на електрични возила. Оваа ознака Мерцедес ја промовираше во 2016-тата за прв пат да ја примени три години подоцна кај EQC. Според официјално непотврдените информации, првиот модел кој ќе ја нема оваа ознака би била електричната Г класа планирана за 2024 година. После тоа, сите ново представени возила ќе ги имаат традиционалните ознаки на кои цел свет е навикнат. Единствено сценарио во кое брендот EQ би опстанал е за издвојување на специфични производи и услуги поврзани со електричните возила.